Навистина е тажно да се види како еден зелен појас, тоа што е водно и што треба секојаш да остане водно, тоа е генералниот план пред крајот на 2012 година, одеднаш, поради некои интереси се претвара во место каде што ќе може да се изврши домување, односно каде што ќе може да бидат изградени парцели за да се градат стамбени единици. Формира денеска комисија која што ќе испита што се е направено во изминатиот период пред ние да дојдеме во врска со овие случувања, каков е целиот проект, генералниот план да се промени и се разбира како што слушаме на снимките, деталниот урбанички план кој што го носи општината да се адаптира според генералниот план и она што ни е нас најважно што беше кажа од нашата почитувана сограѓанка, ќе сториме се што можеме да ги заштитиме интересите на оние кои што никој не ги прашува, а кои што се најважни бидејќи на крајот на криштата се работи за нивно земјиште и се работи за нивна безбедност. Овој детален план претходно предвидуваше во овие објекти зелени површини, односно игралишта, спортски терени. Кога се случи да се впишат маркички за објекти? Барем и онака вас на веб страна што може да се види стојат. Значи тоа велам. Со кој детален план е извршена оваа промена последнава што ја гледам? Тоа велам, значи претходно генералниот треба се помени како што и многу точно наведува министерот за транспорт и врски. Пред тоа треба се промени генералниот урбанистички план за да може да се изврши промена на намената и да може од зелен појас да има простор за домување. Оттаму, потоа ние мораме, деталниот урбанистички план мора да го прати она што се налага самиот генерален урбанистички план. Очигледно се работи за цел проект за тоа како да дојде до ситуација да може некој тука да гради плацеви и стамбени единици. Добро, но кога беше сменет формално деталниот план сега збориме? Деталниот урбанистички план е оној кој што беше неколку пати, значи тука прво е наследен, и потоа беше оној кој што имавме група советници кои што бара да биде изгласан и оној кој што беше обжален пред Уставниот суд. Пред тоа знаете како употреби ветото, откако повторно се изгласа, го дадовме на Уставниот суд. За жал Уставниот суд се прогласи за ненадлежен.